Социјалдемократскиот сојуз во Свети Николе излажа дека ќе дојде до нов живот. Но во овие три месеци граѓаните почувствуваа само несигурност, страв и неизвесност за нив, за нивните семејства и за целата Република Македонија. Свети Николе е земјоделски крај. Со животот што го донесува Социјалдемократскиот сојуз, земјоделците се соочуваат и се соочат со најавеното торнадо на СДС и Заев, а поддржано од локалните претставници на СДС. Торнадо кој ќе доведе до укинување на субвенциите за нашите вредни светиниколски земјоделци. Јавно го повикуваме кандидатот за градоначалник од СДС да се изјасни дали ја поддржува оваа политика на СДС и на Заев. Покрај ова торнадо на земјоделците, СДС и Заев ги исплашија нашите земјоделци со најавениот и веќе започнат институционален процес за доселување, згрижување и вдомување на мигранти. Светиниколските граѓани и земјоделци се крајно огорчени со одредената локација на СДС и Заев за населување на мигрантите во нашата општина. Тоа е на потегот од 400 хектари што беше предвиден за карго аеродромот во атарите на селата Мустафино и Ерџелија. Јавно го повикуваме кандидатот за градоначалник од СДС да се изјасни дали ја поддржува оваа политика на СДС и Заев, а светиниколчани очекуваат одговор од него. Дали местоположбата за населување на мигрантите е за сигурно нивно згрижување и од нив да се направат нови земјоделци во Свети Николе, а нашите македонски земјоделци да се заминат од нашата држава? Светиниколски СДС и нивните претенденти за локалната власт молчат, го поддржуваат неуставниот и антимакедонски закон за двојазичност, закон кој што ќе доведе Свети Николе да стане двојазична општина. Ги повикувам светиниколските СДС и нивниот претендент за градоначалник јавно да се изјасни дали ги поддржува овие ставови на неговата партија и на Заев, бидејќи ние светиниколчани ги знаеме личните ставови на некои негови блиски кои за неколку наврати беа изнесени во јавноста, а даваат поддршка за двојазичноста и другите катастрофални планови на СДС за нашата општина. Ви благодарам.